Ви благодарам најпрво на сите за присуството. Би сакал накратко да ве запознаам со некои приоритетни проекти кои што ќе ги иницираме во Министерството за здравство, некои веќе ги започнавме од позицијата моја претходна како советник на претседателот на владата за здравство и ќе ве информирам за плановите, за динамиката со која што очекуваме истите тие проекти да се спроведат, како и ефектите кои што ги имаат во нашиот здравствен систем, а кои што директно ќе ги осетат како подобрување во сервисите и пациентите, но и здравствените работници. После тоа ќе продолжиме со вашите прашања секако. Сметаме и уверени сме дека имаме капацитет и дека мораме здравствениот систем кој што сега функционира на работ на издржување да го трансформираме во европски модерен здравствен капацитет. Имаме капацитет човечки, имаме знаења за тоа што ни недостасува, спремни сме да се надоградиме. Еден од клучните проекти ќе биде надградувањето на електронскиот систем, кој што сега постои у форма на Мој термин како систем за закажување на термини без хартија и за закажување на различни испитувања, снимања и така натаму. Во светот постои така наречен Electronic Health Record систем, кој што е систем во кој што електронски за секој пациент се собираат сите податоци од нивната медицинска историја. И тие податоци се достапни во било која здравствена институција пациентот да се најде. Може одредени податоци да отвори докторот, може други податоци да отвори медицинската сестра или било кој друг кој што официјално и легално има пристап до тој електронски систем. Што ни е целта? Прво ни е целта да го подобриме квалитетот на здравствената услуга, меѓутоа другата цел е да формираме еден интегриран здравствен систем. Има 114 здравствени институции јавни, може да замислите, има над 20 книговодствени електронски системи и без никаква комуникација помеѓу сите тие здравствени институции. И како еден пластичен пример, доколку некој лек недостасува во некоја болница, на пример во Гевгелија, и тие идат да распишат тендер за таа количина да се набави, во болницата во Тетово или у Куманово може има огромна количина од тој лек и ние воопшто немаме увид дека е тоа така. Сакаме да формираме еден интегриран здравствен систем во кој што ќе има контрола и на потрошувачката, и на вистинските потреби. Преку надградување на тој електронски систем, веќе овие денови претходни, инициравме да започне формирање на регистри на сите болести во Република Македонија. Сето тоа сега се врши на хартија и немаме вистински увид, ниту пак материјал од каде што ние може да извлечеме податоци за болестите, за тоа како се зголемува тој број, за да од тука потекнуваат, ако ништо друго, и научни истражувања и така натаму. Понатаму, прегледот, времетрањето на прегледот ќе го договориме со директорите на клиниките и институциите, затоа што секоја струка е специфична. За некоја струка треба преглед 15 минути, за некоја 20 минути и ќе инсистираме, доколку може, уште во моментов, доколку не, да клиниките си испланираат луѓе кои што ќе ги примат и кои ќе бидат административни помошници на докторите, за докторот да се фокусира само на прегледот на пациентот, да некој друг ги внесува податоците во компјутерот, затоа што тоа одзема многу време, а докторот ти го деконцентрира од клиничкиот преглед на пациентот, на некој начин да му се олесни работата. Второ прашање е лекувањето во странство. Знаете дека е тоа многу актуелно прашање, многу често присутно во медиумите. Наша цел ќе биде да ја зголемиме експертизата на домашните лекари, посебно во делот кој што сега не се работи кај нас. Значи, ќе инсистираме да се едуцираат во тие струки, во тие дејности или да ги почнат да ги нудат тие сервиси за кои што во моментов плаќаме огромни средства за лекување од странство. Во таа смисла, приватните болници во држава ги гледаме како партнери, со тоа што на начинот на кој што ќе го осмислиме тренингот, без разлика дали е тоа во државна, ако е во државна секако, но ако е во приватна институција, во тој замислен систем, сите болници ќе имаат обавеза да ги тренираат нашите државни лекари за тие да стекнат експертиза. Друго прашање е во врска со лековите за ретките болести, може да ви кажам дека лекови во моментот има, дека во 2018, сега на почетокот на година, треба да се распише тендерот за следната година и дека планираме да преземеме неколку чекори за овој систем на подобрување на снабдување да се подобри. Прво, во активни преговори и разговори сме со луѓе од Министерството за финансии да го видиме начинот на кој што може да се зголеми буџетот, количината на средства која што е предвидена за тие лекови. И уште побитно, што веќе почнавме да го работиме, е да ја подобриме законската регулатива и сите постапки кои што се врзани со набавување на тие лекови, за да спречиме во иднина било каков ризик од дефицит на лекови. Притоа, мислам дека наоѓаме начин да тендерската процедура од една година се зголеми на 2 години и начинот на набавување на лекови да биде таков, да биде подолг временски период однапред, еден квартал, 3 или 4 месеци, за во ниеден момент ние да не дозволиме да има да се јави недостаток на тие лекови. Во таа смисла би ги спомнал инсулините и тоа е актуелно прашање. Во моментот нема инсулинска криза, заради анализа на квалитетот на инсулините која што денеска треба да биде готови, за која што ќе ве информираат од Агенцијата за лекови, ускокна една компанија со донација, се покри количината на потребни инсулини, во моментов има доволно, но во иста смисла како што спомнав претходно, ќе ја подобриме процедурата да во ниеден момент повеќе не дозволиме да се јави ризик од недостаток на тие лекови. Во преговори сме со меѓународни организации, како Фондот за население на Обединети нации, за пристап до поевтини лекови, заради тоа што тие фондови ги имаат пристап преку меѓународните организации до лекови со пониски цени, а нас ни се значајни за подобрување на снабдувањето со истите. Понатаму би сакал да кажам дека интензивно ќе работиме за да гарантираме бесплатно болничко лекување на ранливите категории граѓани, односно Роми корисници на социјална помош. Тоа е мерка која што неодамна ја најави и претседателот на владата, премиерот Заев. Понатаму би сакал да најавам дека во буџетот за следната година се предвидени средства за градежно завршување на болниците во Штип, Струмица и Охрид и ќе се распишат тендери за опремување на истите. Понатаму ќе се заврши болницата во Бардовци и бункерот за акселератор во болницата во 8 септември. Прашање е како ќе ги задржиме докторите во нашата земја. Ќе им понудиме подобри опции за едукација преку соработка со познати универзитетски центри од Европа. Во фаза сме да ги идентификуваме потенцијалните партнери. Во преговори сме со директорот на Фондот за иновации за етаблирање на нов центар за истражување во рамките на клиничкиот центар, во кој што може да се прават научно-истражувачки проекти кои што во моментов немаме услови да ги правиме, а се клучни во едукацијата на младите лекари. Би се задржал и на две точки кои што беа во програмата предизборна. Обезбедени се средства за покачување на платата од 5% од втората половина на 2018 година. Понатаму се обезбедија дополнителна сума на средства со кои што ќе се зголеми цената на дежурствата, и тоа за сите доктори во клиничкиот центар, освен за хирурзите кои што веќе имаат зголемување, и за сите болници во државата, за докторите и за сестрите. При тоа, тоа зголемување, во зависност од институцијата која што работат, дежурство кое што во моментот изнесува од 900 до 1340 денари во обичен ден, од најверојатно март или април 2018 година ќе вреди 2500 или 3000 денари, а викенд дежурството, кое што е 2800 или 2900 сега, ќе биде 4000 денари. Без разлика на зголемувањето на платата од 5%, што верувам дека сериозно ќе се одрази како сума на пари во платата која што докторите, но и сестрите ќе ја земаат веќе од првата половина на 2018 година. Се обезбедија средства за вработување на приватните специјализанти, во моментов 348 на број, кои што ќе зимаат плата во висина на минималната плата гарантирана за општ лекар, а во насока на тоа да такви проблеми понатаму не се случуваат, работиме активно со Медицинскиот факултет и со Лекарската комора за изнаоѓање на соодветен начин за распишување на специјализации по одредени струки врз основа на потребите на стручните здруженија или клиниките како визија колку доктори од таа струка им треба за следните години. Би го спомнал прашањето со детската кардиохирургија, кое што дефинитивно ќе го решиме со тоа што детската кардиохирургија ќе биде сместена во склоп на клиниката за кардиологија и постоечката клиника за адултна кардиохирургија, затоа што сметаме дека е таму вистинското место, затоа што има целата инфраструктура која што веќе ја користат возрасните, може да ја користат и децата како пациенти. Во огромен број на европски земји, суштинска промена на здравствениот систем се направи откако се воведе е-здравство и откако се направи рационализација на здравствениот систем, посебно во бившите социјалистички земји, во кои што има премногу капацитети кои што во моментот не се искористени. Значи, просечната искористеност на болничкиот кревет во Македонија не е повеќе од 60, овој, проценти, што е нешто што ниеден систем не може да го издржи. Сакаме да го смениме системот на лекување од куратива кон превентива, од hospital based кон home based, со многу нови веќе на пазарот, овој, достапни системи за пратење на гликемија, на крвен притисок. Тоа можеме да го постигнеме со тоа што планираме да го појачаме системот на превентивните сестри, на, извинете, на овие, на патронажните сестри, кои што многу работи може да средат во домашни услови. Едниот, кога и да го отворите системот Мој термин, во топ двете дијагнози на упатување од примарна кон секундарна здравствена заштита се кардиоваскуларните болести и дијабетот. Огромен терет, огромен трошок и огромен процент од нив навистина не би требало да идат во болнички услови, се јавуваат за работи кои што може да се средат и во домашни услови. На тој начин сметаме дека суштински имаме сериозна шанса да го смениме нашиот здравствен систем. Уште една работа само би спомнал, што ќе биде приоритет веќе на почеток на следната година. Постојат нови девајси за мерење на гликемијата. Ќе почнеме со категоријата деца, има околу 400-500 деца кои што имаат дијабет тип 1, кои што се боцкаат секојдневно, кои што некогаш заради ризик од ноќна хипогликемија родителите дури ги будат да ги боцкаат. Тоа мислам дека не смееме да го дозволиме. Има тракери кои што се лепат на кожата. Ќе инсистирам тоа на почеток на следната година да се имплементира како проект, да почнеме прво со децата, а после за понатаму ќе видиме. Значи, имаме план, сериозен, во разговор со странски консултанти, кои што неколку пати беа тука, го разговаравме, они ни ги пренесоа искуствата од своите земји. Мислам дека имаме одличен план и сериозен капацитет да добро го реформираме нашиот здравствен систем и да стане модерен и европски здравствен систем. Ви благодарам. Може да продолжиме со прашања. Па да, спомнавте лекување во странство, дека голем дел, спомнавте лекување во странство, дека голем дел од средствата, нели, има одлив. Меѓутоа, ние имаме еден друг проблем, а дел од пациентите што не можат да добијат дијагнозата овде во земјава, често се изложени приватно да плаќаат за дијагноза надвор во странство. И барањето е, нели, и тоа што не може овде да се дијагностицира, државата да овозможи на товар на фондот да биде во странство. Тоа е една работа. Втора работа, околу реткиве болести. Спомнавте да се обезбеди квалитет во терапијата, меѓутоа што правиме со дијагнозата? Они имаат страшен проблем баш и во доаѓање со дијагноза. Се размислува ли во тој дел да се направат промени? Во однос на првото прашање, сигурно дека било кој сервис кој што не е достапен во нашата земја, на никој нема да му биде ускратен и ќе добие здравствена заштита така како што треба. Тоа што во моментот го евалуираме е како средствата кои што сега се одлеваат во странство, да ги инвестираме во нашата земја, а притоа да купиме и експертизата странска која што ќе ги едуцира нашите лекари, па за во следниот период трошокот на лекување во странство да падне, а ние веќе да имаме спремен кадар кој што тоа или опрема која што ќе, овој, процениме дека треба да се купи за тие обврски да ги превземеме. Во однос на ретките болести, веќе утре е закажан состанок на Комисијата за ретки болести, која што води целата работа, која што ја сочинуваат стручњаци од сите клиники каде што тие ретки болести се третираат, заедно со претставници на граѓанските здруженија, овие за ретки болести, затоа што сметам дека само заеднички ние може да го најдеме патот. Не да дадеме некое изнудено решение кое што нив нема да им одговара или да не излеземе во пресрет. Значи, се што ќе го договориме заеднички, нормално у рамките на нашите можности, а понатаму со, овој, идеја тоа да го надградиме дополнително, ќе го почнеме веќе во следните недели. Значи, за утре е закажан тој состанок за прв пат на комисијата после подолго време. И колку за илустрација, еден пример зашто сметам дека треба да разговараме и заедно да ги правиме овие работи со граѓанските организации, иницијално беше нивната желба и идеја да се формира центар за ретки болести, а после заедничкиот разговор, состанок, па и со некои луѓе од странство, од Европска Унија и од Бугарија, кои што ги пренесоа нивните искуства, заклучивме дека центар за ретки болести практично не мора да се формира, заради тоа што е подобро да инвестираме во подобрување на капацитетите кои што сега ги третираат ретките болести, па и во зголемување на фондот за купување на лекови, отколку да инвестираме во некоја зграда која што нема да има ниту соодветна опрема, ниту кадар. Како ќе го решите паралелниот увоз? Со измени на законското решение и какви измени, ако веќе го правите со измени или со укинување? И второ прашање, дали сте известени зошто настана инсулинската криза која што трае цел месец? Веќе во владина процедура е изменетиот закон за паралелен увоз на лекови, каде што, согласно добрите практики од европските земји, се воведува сертификат на квалитет и тракинг на лекот од каде доаѓа за секоја увезена серија во нашата земја. Во однос на инсулинската криза, сметаме дека пропустот е во процедурата, дека нема обврска добавувачот доволно време однапред да ја снабди потребната количина, што веќе се спремаме да го промениме у следната процедура, која што ќе дојде во следните месеци, значи да биде најмалку два до три залиха и на тој начин ова што сега се случи повеќе никогаш нема да се случи. Може уште еднаш дополнување, имаше забелешка од Народниот правобранител за законско решение што е веќе ставено на ЕНЕК, дека у суштина суштински не се решава проблемот со Не, забелешката на правобранителот беше на постоечкиот закон. Сите елементи од забелешките се внесени во законското решение. Сите забелешки. Министре, кога сме кај паралелниот увоз, до каде е постапката со, како што беше дадена изјава во неделникот Фокус од страна на сегашниот директор, дека ние сме пиеле и штетни лекови, до каде е таа постапка и дали конечно со новиот директор на ФЗОМ, кој е повеќе од три месеци, ќе има конференција за новинарите да постават прашања, затоа што досега немал ниту еден одговор, еве и мене и на моите колеги. Со директорот на ФЗОМ, господинот Дендончев, имаме одлична соработка и координација. Колку што сум информиран за тие наводи, Основното јавно обвинителство веќе отворило постапка, така да јас сега навистина не би коментирал ништо повеќе околу тоа. А најавивте, нели, интегриран електронски здравствен систем. Колку пари се предвидени за тоа да се реализира, колку време би се реализирало, и што правиме со електронските здравствени картички кои што, нели, во моментов не е продолжен договорот? Ќе се најде некој нов начин тоа да се реши? Предвидено е започнувањето на електронскиот Electronic Health Record да почне веднаш на почетокот на следната година. Огромен број на податоци веќе има во системот на Мој термин, меѓутоа тие податоци не може да ги искористи Фондот за здравствено осигурување. Така да треба да го доработиме овој систем и да се развие нов од страна на фондот и тие два системи да се спојат. На тој начин ќе ги добиеме бенефитите, оние што ги спомнав на овој претходно. Во однос на, што беше другото? Во моментов картички нема, меѓутоа никако не е компромитирана работата, заради тоа што преку системот кој што во моментот функционира, се што треба да се внесе на матичниот број и сите податоци за пациентот веќе излегуваат. Проблем е како фондот комуницира со матичните амбуланти, а тие веќе изнајдоа решение во фаза на имплементација. Значи, ниеден сегмент од работата не е компромитиран во моментов. Ќе проверам и како сума ќе проверам и ќе Околу Министре, изминатиов период имавте еден многу чуден оглас во Министерството за здравство, каде што се бараше за државен советник кандидат со историја и уште почуден одговор од Министерство дека од шесте кандидати само еден ја имал целокупната документација. Дали тоа значи дека само проформа се пуштаат огласите и веќе се знае човекот кој што ќе биде државен советник? И второ, дали за државната кардиохирургија веќе е одлучено кога ќе почне да работи, кој ќе им помага за почеток или само најава? За детската, мислите? Детската кардиохирургија. Да. Во однос на огласот, ја го затекнав. Направен е според постоечката систематизација, за која што апсолутно мислам дека не е соодветна. Кандидатот кој што се јави ги исполнува сите услови и нема факултет на историја, ми се чини, кој што е во систематизацијата, тука е со економски факултет, со дополнителни едукации у сферата на здравствениот менеджмент и совршено одговара на позицијата за која што конкурира, но веднаш, уште вчера разговаравме со Министерството за администрација да ја смениме таа, овој, систематизација која што апсолутно не е соодветна. Во однос на детската кардиохирургија, сметаме дека треба да биде на место во кое што се пружа целата инфраструктура за таа нормално да функционира, а тоа се да има операциони сали за кардиохирургија и катетеризациони сали за катетеризација на срце. И идеално место за таа работа е клиниката за кардиологија. Согласни се од клиниката за кардиологија да им отстапат еден дел и мислам дека на тој начин ќе, овој, добиеме еден, може да го крстиме и центар за срце, во кој што ќе бидат третирани сите кардиоваскуларни болести. Ќе го укинете ли огласот со оглед на тоа дека велите ќе ја смениме систематизацијата? Не, ќе смениме, не, ќе смениме накнадно, ќе смениме. Тоа е веќе затворен оглас. Значи, сега ќе се работи човекот, па дополнително ќе се менува. Да, ќе ја смениме накнадно. Значи, во однос на клиничкиот центар, мислам околу изградбата на новиот, во која насока одат работите, каква одлука е донесена? И второто прашање, ваша оценка, коментар во однос на бонусите кои што клиниките предновогодишно си ги поделија? Прво, постои идеја за интегрирање на клиничкиот центар. Зборам за интегрирање на клиниките у форма која што претходно функционира како клинички центар, а се со цел да се намалат трошоците и да се подобри функционирањето. Има огромни трошоци за непотребни работи, има огромни трошоци за различни, на 30 и кусур клиники, управни одбори, втори директори, разни комисии за набавки и така натаму, што мислиме дека е апсолутно непотребен трошок кој што може да го скратиме и да одиме во насока на интегрирање на системот здравствен. Во таа смисла на влада и како пилот проект во владина процедура е еден предлог да видиме како може да се интегрираат и други здравствени установи во градовите во внатрешност и како пробни градови се земени Кочани, Гевгелија и Дебар, во кај што во истиот двор во Кочани функционира клиничката болница и здравствениот дом, а може да замислите во иста зграда во Дебар и Гевгелија, болницата и здравствениот дом, со различни директори, со различни комисии за набавки, со различни управни одбори, за што сметаме дека е апсолутно непотребен трошок. Значи, во таа насока и она што го спомнав и претходно, на намалување на трошоците, но и подобро функционирање и подобрување на здравствената услуга која што ќе се дава, тоа ќе бидат пилот проекти кои што ќе почнат наскоро. За новиот клинички центар во моментов сѐ уште разговараме и не сме одлучиле каде ќе биде и дали ќе продолжи така како што е предложен или ќе бараме друго решение. Кога сме кај клиничкиот центар, само уште една работа, со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски разговаравме пред два дена да се реши сообраќајниот хаос на влезот во клиничкиот центар. Значи, веќе од следната недела, тоа ќе го направиме со сообраќајни полицајци, ќе биде апсолутно забрането паркирање на Водњанска, што сериозно го компромитира протокот на возила, многу често брза помош седи заглавена во колона, а со луѓе од градот Скопје ќе го решаваме паркингот внатре, дали тоа ќе биде катна гаража во клиничкиот центар или постои идеја да се закупи еден дел од катните гаражи тука во околина за вработените, па да го растеретиме притисокот од возилата, значи што повеќе да функционираат само возила на пациентите. Значи, сообраќајното решение за влезот веднаш, многу брзо, а за паркингот сега дополнително, меѓутоа ќе го иницираме многу скоро. Останавте должен. Коментар само, извинете, за второто прашање, за бонусите кои што си ги поделија клиниките. А, да. Овој, разговаравме и менаџерите на клиниките најавија дека се тоа од нивни приватни сметки. И дека во таа смисла ги поделиле за стимулација на вработените. Има секоја клиника и приватна сметка. Во ред, меѓутоа приватните пациенти повторно за да ги лекува, не ги лекува со приватни лекови, ги лекува со лековите што ги набавува клиниката за сите. Да. Значи, тие се пак од буџетски средства лекувани без оглед. Така. Малце е сулудо од една страна да должиш милиони, а од друга страна да викаш, овие се мои пари, ќе си ги делиме. Разговаравме со тие менаџери на кои што ги поделиле бонусите и не уверија дека, без разлика на тоа што ги поделиле бонусите, нивната работа, континуитетот на работата, ниту пак долговите со кои што треба да ги сервисираат, ниту пак некои структурни работи кои што ги превземаат, еве, како на пример, овој, на гинекологија, дека таа работа воопшто не е компромитирана, значи сето тоа си тече со предвидена динамика, значи ништо не е доведено во опасност. Останавте должен во делот на инсулините. Зошто толку долго траеа анализите? До сега не се случило толку долго да траат анализите, лабораториските, и дали инсулините што ќе бидат пуштени сега се безбедни? Добро, можете на тоа, па ќе ве прашам. Значи, вчера имавме состанок со директорот на Агенцијата за лекови, и тој ќе ви се обрати во тек на денот, затоа што денеска ќе бидат готови резултатите. Процедурата е таква заради тоа што се чекаат да дојдат стандарди према кои се прави овој, анализата на лекот, но сметам дека повторно ќе се вратам назад, проблемот е во како е предвидена процедурата. Ако ние побараме залиха повеќе време однапред, ова повеќе никогаш нема да се случи, макар и да трае, колку и да трае процедурата за анализа на лекот. И само за позитивната листа на лекови, дали ќе биде ревидирана и дали конечно ќе се консолидира таа комисија за лекови? Не можам да ви дадам сега конкретен податок, затоа што работиме на тоа, меѓутоа работиме да се ревидира и да се стават сериозни и скапи лекови. И тоа го разгледуваме. Секако да поедноставиме работата. Да, да, да. Министре, вие долго време бевте советник на екс-министерот Тодоров. Каква беше соработката со него? Дали соработувавте? Дали имате нешто да ни кажете во тој дел? Немавме некоја конкретна соработка, веројатно тоа решение беше даено заради мојот професионален ангажман на клиниката за неурохирургија, каде што за прв пат етаблиравме една метода која што навистина нема во регионот. Така да би сакал да порачам во оваа прилика на младите лекари дека воопшто својата стручна работа не треба да поврзуваат со никаква партија или со политика. Значи, стручната работа е стручна работа, ангажман за пациентите и за подобрување на сервисот и услугата која што ние ја даваме. Министре, вие бевте дел од професорскиот контрапленум. Потоа изјавивте дека тоа било грешка, односно дека не сте знаеле што потпишувате. Како граѓаните би биле сигурни дека во иднина нема да потпишете нешто што ќе биде на штета на државата, а потоа ќе кажете дека не знаете што потпишувате? Ќе бидат сигурни, постапките тоа ќе го покажат. Контрапленот беше едно големо недоразбирање. Ја од секогаш сум бил поддржувач на сите демократски процеси, на реформи, посебно нашиот здравствен систем, зашто и до сега се залагав и работев, а сега посебно. Што правиме со болниците од внатрешноста, каде што, нели, во голем дел од струките фалат дали доктори, хирурзи, анестезиолози, дали се размислува, да речеме, затварање на одделенија, дур не се премости тој недостаток и дел од болниците имаат недостаток на медицински сестри, конкретно 8 септември, кај што се затворени и сали и одделенија. Ќе има ли и во тој дел вработување, затоа што рековте дека ќе има за специјализантите? Сегде каде што има голем недостаток, ќе се интервенира веднаш, што се направи во болницата 8 септември. Веќе се распиша конкурс за 50-тина медицински сестри. Нема да има затварање на здравствените капацитети, но сериозно ќе размислуваме за префрлање од што е можно повеќе од куратива на, овај, превентива. Мислам дека Electronic Health Record, кој што би требало да биде готов до крајот на 2018 година, ќе им даде сериозни податоци за тоа како треба да продолжиме понатаму со рационализација на капацитетите.